Со петиција чија цел е собирање на 10.000 потписи се бара меѓународно разгледување на случајот Диво Населје. Но експертите по меѓународно право се скептични. Според професорот Мирсел Билјали, петицијата до Меѓународниот суд за правда би била адресирана на погрешно место. Јас мислам дека доколку таа петиција се достави до Меѓународниот суд за правдата, веднаш ќе заврши во канта за ѓубре поради тоа што тоа е надвор од нивните надлежности. Меѓународниот суд за правдата е орган на Уединетите нации кој има надлежност како прво да ги реши отворените прашања меѓу државите и меѓународните организации. Значи, овој проблем е интерен проблем и во врска со кривично-правните прашања и нема врска со тој суд. Експертот по уставно право Беким Кадриу истакна дека овој суд нема никаква надлежност да разгледува вакви случаи. Според него, првично треба да се искористат сите внатрешни правни средства за да се врати случајот на повторно разгледување. Првично да се искористат сите внатрешни механизми, до апелација да се достави сериозна жалба и со тоа апелацијскиот суд да има можност да го врати случајот на повторно разгледување. Една од најважните институции на која што можеме да се обратиме е Европскиот суд за човекови права во Страсбург, која ќе го земе случајот на разгледување само откако ќе завршат сите внатрешни механизми на одбраната на човековите права. Премиерот Зоран Заев со став дека информирани се представници на меѓународната заедница за да се најде начин како да се дојде до меѓународна истрага. Чекорот кој што досега е направен е на информирање на представниците на меѓународната заедница да размислат на варианти како би било тоа овозможено да има меѓународна истрага за овој случај. Ние сакаме, и тоа знаете дека е запишено дури во владината програма, да нема дилеми и дебати за сето она што представува неразјаснети работи пред се од транспарентен карактер, а е интерес на граѓаните на Македонија. Овој случај и како е интерес на граѓаните во Република Македонија, верувам дека ќе ги најдеме начините со меѓународната заедница како да се оформи меѓународна истрага за овој случај. Меѓународна истрага за случајот Диво Населје побараа роднините и одбраната на осудените, како и албанските политички партии